Мунир Пепек не го одираше пратеникот Зијаден Села, бидејќи од видеото што го презентираше обвинителството се гледаат бели патеки, а Пепек носеше друга боја на чевли. Вака во завршните зборови рече адвокатот Еленко Миланов. Наведе, Пепек професионално бил на 27 април во собранието, образложувајќи дека затоа се уште е вработен во агенцијата за разузнавање, а позицијата му е во мирување поради домашниот притвор. Потенцираше дека судот не може да донесе пресуда врз основа на искази на сега веќе амнестираните Захарија Симоновски, Стефан и Михаил Младеновски, бидејќи на пултот за распит зборуваа како обвинети, а не во својство на сведоци. За Игор Дурловски исто така ќе одат во насока на тоа дека дејствијата кои што се ставаат се нови, не постоја во основниот обвинителен акт, дека дури и она што се наведува во самиот завршен збор на обвинителството е дека сведокот мисли, но не е сигурен. И тоа се неговите искази. И врз основа на некој таков несигурен исказ, сакаме да тврдиме и да утврдуваме дејствија на овој обвинител. Трето судење поред се одвиваат завршните зборови на адвокатите за крвавиот четврток. Барат ослободителни пресуди со став дека на обвинетите им се суди за кривичното дело терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста, а во обвинението се напишани една до две реченици. За разлика од бранителите, во завршниот збор обвинителката Вилма Русковска побара осудителни пресуди, а најмалата затворска казна е 10 години. Откако адвокатите ќе ги исцрпат завршните зборови, тоа право ќе го имаат 17 обвинети за собрани инциденти.